Кога го слушав колегата Коце Марков, ја мислам, кандидира се некој од Швајцарија за кандидат. А заборавајќи за овие три години градот го уништија. Половин град од младите се во гробиштата, половин град раселени низ цела Европа. Колега Гоце Марков, за овие три години што правите ви? Сега ли ти текна дека треба да го правиш водовод? Сега ли ти текна дека треба да се грижиш за екологијата? Ти тука, од оваа говорница збориш дека си човек од збор. Ама ти забораваш дека пред месец дена тука ми се заканува на мен. Пораката ќе ја покажам на медиумите. Тука сака да се степа со мене. Бившиот градоначалник, сега што е во притвор, Љупчо Папазов, ако не беше, ти ме фана за шија таму у другата соба. Како бе не те е срам? Треба самиот да се срамиш да се кандидираш, да траеш поддршка од граѓаните. Абе, ние не треба да се бориме политички тука, бе. Ние треба да се бориме за граѓаните, бе. Како не ве е срам, бе? До во дереџе дојдоме од таа вашата политика, бе, луѓе. Многу лоша политика водевте три години. Ја упорно од оваа говорница зборев три години дека сте криминалци. Дека само мислите за криминалот, за друго ништо не мислите. За вие, за вашите партиски активности, за вашите партиски луѓе да ги вработите. Градот ви е депонија, насекаде. Депонијата ви е почиста од градот. Депонијата е почиста од градот. Еве, нека излезат новинарите, нека прошетат низ градот, ќе ги видат и општината на вас. Па треба да се срамеш, да тражиш поддршка од нас советници. Ајде, нас не остај. Веќе што кажа и колегата Ивица. Ние сме веќе завршиле со политиката, за политика не збориме веќе. Абе, како не ве е срам од граѓаните да излезеш тука да се кандидираш? Како не ве е срам? Ја мислам, треба да имате чувство на човечанство, дека не треба да се кандидираш за градоначалник, затоа што вие власта беше во ваши раце. Што направивте овие 3,5 години? Тој веќе пред завршува ви мандатот, веќе за три месеца завршува мандатот. После ќе почне изборната кампања, толку е веќе, уште три месеца имате на располагање. За овие три месеца што ќе направите? Ништо нема да направите. Кој да дојде градоначалник за овие три месеца, ништо не направи. Само ќе лажете. Тука манипулирате и со јавноста, и со медиумите, и со граѓаните. Граѓаните веќе не неќат нас, луѓе. Тоа треба да ви биде јасно на сите. Граѓаните го сакат Венко. И крај за приказната. Добро, добро. Благодарам.